možeme. 3, 4. Kako pozdravujem, ako sretnem drugače, ke mu rečem zdravo, tato ke me pohvali, bravo, dete, bravo, na utro, dobro utro, se kogaš pozdravujem, a nakladne so dobar den, se komu se javujem, na večer, dobro večer, se komu mu sakam, a često pozdravujem, so krenata raka, so nekoj si legnuva, so urav nežen glas, dobra noć i sladok son, mu posakuvam jas. Следната стихотворба се вика насмевка. Од таа стихотворба научивме што е потребно за новото другарство. Сега сите одат во прво одделение и како да стекнеш нови другарчиња. Ајде да им ја кажеме стихотворбата насмевка и нашите гости ќе слушнат колку е лесно тоа. 3, 4. Насмевка, ако сакаш некој другар да ти биде, насмевка на лицето, од срце ти иде. Насмевни се само, кажи здраво, подај рака, секое другарство започнува така. На француски, руски, англиски, шпански, насекаде во светот, нешто сонцето зрачи, насмевката исто значи, што некој насмевка ти прати, насмевни се и ти, кажи здраво, подај рака, секое другарство започнува така. Колку убаво и колку лесно. Започнува со насмевка, кажи здраво и подај рака. Ама ние на македонски научивме, ве слушнавте и вие од претходнава стихотворба, како да поздравуваме во различно време од денот. Ама ова лето бевме вредни, па научивме како да кажеме здраво и на некои други странски јазици. Ајде да им кажеме, ама сите заедно. Еве, например, на англиски како се вели здраво? Hello! А на турски не можеме да прескокнеме, како? А како се вели на руски? Здравствуйте! Добро. А добар ден на грчки? Калимера! А на француски? Bonjour! А на шпански? Buenos días! Браво! Епа останатото ќе го учат во училиште, ако не учиме се во тик-так, не треба да одиме во училиште. Другото ќе го научат таму. Ама ние ова лето некако многу ни се допадна шпанското, шпанските игри, па решивме една од неа да научиме. Една стара шпанска игра, а таа се вика Фламенко! Така е. Затоа девојчињата се облечени како во шпански стил, а машките се тореадори. Ајде да им покажеме на нашите гости како во тик-так танцуваме фламенко. Може, деца? Да! Ајде, подготви се. Машките, вадете ги марамите. Брзо. Заврти се како треба, Дарија. Ајде. Дали сме подготвени, деца? Дали сме подготвени? Пуштај музика и чекај заеднички знак. Иде. Уште малку. Има една спаска и не пара,
kapusta, prekata steketa, i kriole, i tropli sopeta. Zakoere, prvo u sebe, već ti zovi i čekaj me mene. Jedna laka na glava do gore, kako vodim, kad ideš na more. Ole, flamenco, flamenco, umjesto noga, bez pezoraka. Flamenco, flamenco, zaigre svega, do slova žaka. Flamenco, flamenco, umjesto noga, bez pezoraka. Flamenco, flamenco, zaigre svega, do slova žaka. Ole! Flamenco, flamenco, umjesto noga, bez pezoraka. Flamenco, flamenco, zaigre svega, do slova žaka. Flamenco, flamenco, umjesto noga, bez pezoraka. Flamenco, flamenco, zaigre svega, do slova žaka. Bravo, deca, bravo. Колку што беа добри, толку сакаме аплауз силен. Ние знаеме да направиме летен дожд, само со тропкање, со рацете, со нозете. Најпрво вака, само мора за ова да биде многу голема тишина, инаку нема да се слушни ништо. Најпрво почнува да шушка, затоа што ветерот дува и паѓаат ситни капки роса. Роси. А потоа почнуваат покрупни капки. Па уште побрзи. А потоа почнува посилен дожд. Па силен дожд. Гледаме сега. Запира тренењето, ама дождот е силен, силен, силен. Па намалува. Па брзите капки. Да намалува. И само шушка. Излегува сонцето и... Додито! Колку е убаво, кажете. Имате една идеја со децата, ама не знам дали ќе ни ја прифатите да им кажеме? Да! Заедно со нас да направите летен дожд. Ајде, почнуваме тогаш заедно. Еве, ние ќе ви покажуваме. Најпрво шушка. Епа, слушајте сега колку е посилен звукот. Сега, капките, ама ретки се. Па уште побрзи се се. Слушајте, ама слушајте. Сега почнува да врни. Уште побавно и само шушка. Ви благодариме. Епа, еве бевте на кратко во тик-так, како да сте деца овде со нас. Сега ќе им го покажиме уште еден танц. Ајде, сакавме ова, не го вежбавме многу, ама ние го знаеме, затоа што секој ден го играме. Ајде, наредете се, пушти ни ја Сузана, Сузана. Девојчињата од оваа страна, а машките од оваа страна. Правиме тунел. Ајде. Чекај, малце понатаму, да не се удрите во мајките. Да не се удрите во мајките.
Поназад, Злато. Така.